Nekaj nasite nas, ako sme so dobra volja. Ангелите со својата песна за Божји книги исполнат со мир и радост нашите срца. Каде што има добра волја, таму има мир, има радост и задоволство. Таму е Господ со своите ангели, таму е свет и благословен Божи. И само тако Божјих ми посакал на целиот христијански свет. Божјих од небото, Божјих со Исус, Божјих со сите радости. Среќен Божјих и неизмерен Божји благослов во новото лето Господово, Христос се роди.